Неуспешен обид за убиство во Штип, лишен од слобода 21-годишен штипјанец кој поради нерасчистени должничко-доверителски односи пукал кон 26-годишник од Штип. На 19 ноември во Штип, полициски службеници од Секторот за внатрешни работи го лишиле од слобода РХ, 21 година, од Штип. Тој се сомничи дека по претходна расправија и поради нерасчистени должничко-доверителски односи, од пиштол пукал кон ПЈ, 26 години, од Штип, но не го погодил. Од него биле одземени пиштол Зораки МОД 914 и една рамка за куршуми, а при увидот на местото биле пронајдени три чаури калибар 9 милиметри. Исто така, при претрес во неговиот дом биле пронајдени и одземени повеќе од 70 куршуми, различен калибар. Лицето било задржано во полициска станица и по целосно документирање на случајот во координација со јавен обвинител, против него ќе биде поднесена соодветна пријава.